Yeter. Yeter. Neredeki makasiyi ver. Olmaz. Yere, yere. Bu benim. Слушайте сега. Аз си излезам и да не се връхим. Вие довършете работата и изчистете въдухино. А и утре е ден, майката. Добре, майстора. Айде. Фирмичето. Дай. Значи, сторете се како што реков и сите по дома. Немој утре некој да ми задоцим. Се разбрахме? Без гајде, мајстор. Ајде. Ајде, со драй, мајсторе. Ајде, со драй. Овде ка го стави пирничето. Абре, еден ден и пиперницата ќе загинеш бе токма керен. Седи таму и работи. Тој е бе, што акаш бе ак македен, а? Го најде перничето. Го најдов, ама јас не го оставив овде. Е, не, јас го оставив. Седи таму работи бе, кој покеден. Слушайте вам. Слушай, ваво, сега јас ке заминам и вечерва појте во Дученов, не се враќам. А вие слушате работата и шистете го Дученов, па и утре има ден, мајката. Абе, абе, не е ова моја, абе, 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 абе. Моја ли, мајстора? Океј, абе. Мајстора? А, лалда. А, ти си Алтан? Алтан си ти, от тебе ќе биде човек, машала, машала. Од ово е ништо, тури му пепело. Значи, како што реков, така да биде, утре се вајле, пред да дојдам, да бидеш со ключот пред врата. Разбра, со ключот пред врата. Речено, сторено. Ај, со здравје. Со здравје. Замина. То тебе да не ти е гајда. Кој што рече? Јас сум сега глава во Дуќанов. Има мајстор да ме викаш кога сме сами. Разбра? Ама, нема овде ама! Ти правиш како што ке речам, инако ке ти ги распарам панталончињава што треба да ги порабиш за утре. Добро, нема, нема. Јас ке направам. Како што ке речеш? Ке направам како што ке речеш... Мајсторе. Ке направам како што ке речеш мајсторе. Е, не слушна во говор. Ке направам како што ке речеш мајсторе. Ке направам како што ке речеш мајсторе. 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 Ете така. Така. Сега јас ќе излезам. И вечерва не се враќам. Ти доврши работава. И изчисти. Та и утре има ден. Добро. Не те слушна хубаво? Речено сторено, мајстор. Палтото, дете. Веднаш. Веднаш, мајсторе. Веднаш, мајсторе. Така, дете, така. Ха? Ти доврши ја работава инаку...
Majstore. Мене ми остана работа до полнаќ. Ми остана работа од мајсторот, ми остана работа од калфата, од чиракот. Згора на тој дуќанов треба се чисти. Šta je vas pijenje? A jas... Ne, samo taka... Da, samo ti taka. Si rečeš, a? Ajde. Ne beri gajle. Nema da te kažem na majstorot. A gledam, gali bi работала je završeno. Работев до полночи. Работевме до полночи. Работевме до полночи. Майсторе... Работевме до полноќ, мајсторе. А така, браво, така треба. Нешто поспан ми се гледаш, а? Ти, синоќа Галиба, место дома додиш да спиеш сјакал по чаршијава. Не, мајсторе, јас... Шо не бе, ко бухеја, немој ти мене, не! Како ќе кажам, така е? Така е, да. Види го, Алтана, види го. Ем работава цакум пакум, ем наспан, ем све за работа. Од тебе ќе биде човек, од тебе ќе биде. Да, ама јас, мајстор, вчера дома си дојдов рано. Гледам. Алтан си ти, мој Алтан. Ти бе копук. Ајде марш по вода да се растудиш. Ама пред тоа, ела ваму да ти врзам две шлаканици. Ајде. Аман, ме мајсторе. Аман. Нема аман. Што е работено? Добро утро, мајсторе. Шуе, го праќам по вода. Па си велам, ајде да мудрам две шлаканици оти. Нели, мајсторе, ба делате пањето, откако ги скрши стомните? Арно, во ви. Мајсторе, па ние... Што ние? Па ние, мајсторе, не носиме вода во стомни, ние вода носиме во джубови. Добро, де, тогаш удрим една клоца, да ви се види кое што е овде. Ајде. Е, ако е, за да се види кој е, што ајде, е. Ајде. Така, значи, добро сторивте, како што се договоривме, работата завршена. Дуќенот исчистен, навреме отворен. А знаете, мајсторе, ние... Ние, мајсторе, вчера до доста на вечер останавме.
Аперин бе, аперин бе. Ова нема да ви го заборавам. Така треба, така треба. Че видите дека се во ова ќе излезе наарно. Хајде. Јас може би сум подраре вака. Рано, да вака велам да не е готово, па... Па видете сега, Чорбаджи. Ама ти малку подрани, Чорбаджи, а? Требаше, вечер требаше. Так, јас знам ти требаше за вечер, но се велам да велам да не фали нешто. Ама, видете, костумот му е готов. Како? Па да, бе, па да, готов е, заборавив јас, готов е, готов е. Па да, с нощи не е до полноч, не ли? Да, заборавив. До полноч. Значи немаше... О, браво, Цугерот, како? О, браво. Да пробам, да видам. Петлици, метлици, кладоте, се шо треба. Слуша, се од Стамбул и од Солун. Ако е како шо треба да види... А? Да видиме. Како замерано. Што ќе тоа добро, што ќе тоа веле. Добче го е замера? Замера. Макво што ќе до сега сме немали. Убаво се шие све убаво. Значи за ова не плачам, туку надплатувам. И веднаш нарачувам уште едно. Мене не веле, а оди кај соколета. Не, соколета. Ама и ми е работиме в лупаја. Еве, значи, Бујрум, еве, и за уште едно. Смолајте и мајстор, еве, че го носите или да го спакувам? Сега вака не ми оди со ова, нели? Така, така, така. Че го сдиплиме, че го сдиплиме. Дете, сдипли го во. Ајде. Ајде, така. Благодарам, мајсторе. Благодарам. Така. Значи, како што реков, уште едно, а за што ќе сега повели. Оставам на тебе? Само повели. Добро нам. Ајде, те Ајде. Палто? Палто, палто. Чорбаджи, чорбаджи. Така. Со здраве, не го носите. Много ми, ме уидисува на... На очите, на очите. Ајде, ајде, доидување. Доидување. Ајде. Значи, така, за една недела, пак јас. Добро, добро, намине им. Аферин бе, кафа бе, аферин бе, ме отстрами бе, аман бе. Суше, зова ќе те награда, ме знаеш. Ношти до полноч, до... Не, јас ќе ти да... Не, ови од... А, ќе ги земам. Еве ти, тебе, еве ја да ви... Ти знаеш кому колку ќе дадеш, не би? Е, така. Ајде, сега јас ќе одам в чашија да купам некој штовчиња и дутенот ти го оставам тебе, дутенот... Е твој, знаеш. Вие изчистите, сработете и... Цакум, пакум. Готово, ајде, ќе дојам ја. Дете. Палтото. Дете, бе, палтото. Ајде, де. Ајде, де. Ајде, де. Така. А, убаво. Мајстор, виш колку са тоа? Ја, ја, ја. Сношти до полноќ. До полноќ. Така, така. Шапката, шапката, бастунот, брзо, брзо. Шо ше бе? Значи вечер не се враќате? Не, вечер нема да се врати. Така. Вие, ти вртиш и ја работат. Ајде. Се здрави, мајстор. Се здрави, мајстор. Палтото. Побрзај. Побрзај, мајстор. И јас се чудам, вечер не се врачам, значи сте го дучено, слушете работата и право дома не макање по чашија. Како што ќе речеш ти, мајстор? Така. И алтан воје. Ви, ќе тук идем. Палтото, дете! Thank you.
Дете! Кажи, ме. Ножиците! Веднаш. Повели, мастер. Добър ден. Добър ден. А, повелете, повелете. Некаква спарина, мачнина, нели? Времето. Да, ке сакате ли една чаша вода да ми дадат? Да, може, може. Дете, донеси студена вода. Еве, веднаш. Знаете, оде пеш по калдрама, па се замори. Да. Седнете, седнете. Кафа. Столове? Столот. Веднаш. Айде. Добре, дадате. Добре, найдов. Поведете. Поведете, седнете. Поведете вие, майстере. Майстере? Майстере, майстере, майстере. А! А! Шо, шо? А! Шо е? Шо? А! Шо, шо? А! Айде. Айде, пробваме костумът. Айде, костумът. Да, дете. Донеси костумът. Айде. Бързо. Айде бе, що сторите? Айде бе, що чекаш там бе? Тут тук е. Го нема, майстре. Како бе, како го... Како го нема? Па... Па не ли с нощи и ви ми... До... Полночи. Оди помогни да, там, кафа. Сега, сега, майстре, сега. Без грижа. Що пресната бе? Како го нема? Идете бе. Го нема. Абе... Иди, цур, тук е, го нема. Неко път так. Да. Ево, како? Пандал. Ево го, Костинчето. Ево го. Го немало. Како може да го нема? Полег, так. Так. Чекайте сега. Ева свежа вода, майстор. Добро бе, добро. Не ли гледаш дека пробам сега? Десна е. Ама десна е, молам, десна. Майстор, майстор, полег, полег. Што е бе, што е? Не е тоа. Не е тоа. Не е тоа. Аз ви велам дека е тесно. Не е тоа. Не е тоа. Не е тоа. Не е било... А, не е. Не е. А, не е. Па да, па не е. Сношти тук, мислам, попунам. Еве го, мастер. Еве го, мастер. Па, еве го, мастер. Еве го, не е мало. Се случува, тоа знаете. Еве го. Костинче тоа. Погледете. Еве, еве. Ајде. Е, како се низга. Тоа е, го. Простете, знаете, се случува. Да, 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 се случува. Дозволете? Да, да. Така. Убаво, овде? Да, да, тука. Убаво, и позади. Да, да. Овзели, да. Убаво. Добро. Со здравје да се добро, со здравје да се носите, господите. Да го спакуваме или... Не, ке си го носам. Довидување. Довидување. Ви благодарам многу. Дојдете пак. Да не должам нешто? А, не, не. Не, сте во ред? Платите, да. Благодарам. Еве, јас ке испратам, мастера. Испрати. До гледање што еднаш. Дајде. Погледате пак. Погледате пак. И стоиме на услуга. Погледате. Вода не се напи. Видов јас. Знаете. А, деца, деца. И аз видов. Има нещо, де... Беше вече излезам порано и ти речам дека нема да се вратам во дутенот. Но ќе се вратам да видам во што е работава. Дете, палтото и чеширот. Продолжение следует...
Добро утро, майстере. Добро утро, майстере. Добро утро, добро утро. Палтата. Не, не, седи, терай работа. Добро. Како ке кажеш ти, майстере, како ке кажеш? Гледам, се сте сработиле, што се договоривме, убаво, аферин. До колко останавте с нощи? До доста, до полнощ, дори добро, преко, така. Така, треба, така. Мора, майстере, много работа. Да. Тебе, момче, какво ти, оди работава? Това. Кажи нещо, що ти речеш. Добър е, майстер, добър е. Добър е? Не е лош, само утребваше малко време и... Ето, како ке каже калфата, така. Яз го държа, майстер. Добро, сега, слушайте. Вие двойцата, ти и ти. Так. Ке пойдете в чаршия. Да. И ке купите все, що е напишено го по сумчук. Ага, айде. Айде, стана бе. Айде, се нови. Айде, попърчичите се, остави го. Ако че кажеш, ти майстер. Айде, побързайте. Айде. Айде. А ти, момче, айде, вземи ги дюмовите и повода. Не, веднеш, майстер. Не, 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 айде, айде, бе, айде, оди, не си ти за косане. Айде, оди, па утре. Що от утре, майстер? Ке видиш. Добро, майстер, а аз нищо не съм... Абе, айде, оди, търгай. Нищо... Оди! Добро, оди, майстер. Оди. Остави ги юмовите и дойди вам. Ама... Майсторе, ама аз имам работа овде. Абе, работата може да чека. Къде дойди овде до мене и мълчи. Стасав ме, майсторе! Гледам дека стасавте. Убави столни обрапе, майсторе! Види, майсторе, види. Види шуба и перничи, ако би ме зигли. Верувам. Оти ќе ви требаат. Майсторе, да те прашам нещо, не ми е ясно мене сега. Зошто сега ние купивме перничи и зигли, кога си имаме, еме, пет... И столни си имаме. Кај се перничиват? Той ги има, той! Не той. Како не той? А ми кой ако не той? Овој. Айде седнете и работете. Айде. Не тамо. Не тамо. Каде бе, майсторе, по ово е моето место? Или тамо, или онамо. Айде. Зошто бе, майсторе? Слушай, а ти от сега расете за стомните. Да не ги изпушташ. Овој ќе те праче по вода. Разбра? Майсторе, зошто? Така. Айде, ако решите, патете се за работа. Ако не, излегувайте. Каде са јас? Каде са, майсторе? Абе, или оди, или надвор, ти реков. Еве едно перниче со игли. И овде има едно. Знам. Јас ги ставив. Само така ќе ве брзам за столчето. А не некој друг да рампа за вас. Магаринја ни заедни. Ајде! Ама... Ајде! Мајсторе! Ама... Ајде, седнете и работете. Иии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 и
Епа, майсторе, Буйрум, ова сега е твое место, го заслужи.